Добро вечер. Ова е најновото издание на Лица. Најавата за истата можевте да ја видите во текот на денешниот и вчерашниот ден. А јас овде искрено ќе кажам дека ова можеби ќе биде една од моите најтешки емисии со оглед на тоа дека наспроти мене ќе имам човек кој пред се ми е пријател, а неговата животна приказна посакав, а и тој се согласи да ја подели со вас. Неговата животна приказна е полна со предизвици, полна со крахови, постојано одење на црвената линија. Но кој е неговото вистинско лице? Вечерва со нас Сергеј Варошлија. Добро вечер. Добро ве најдовме. Не сме модна полиција вечерва. Не сме, дефинитивно. Нема да бидеме стилист, ниту пак моден критичар. Така. Туку ќе зборуваме за животниот пат, кариерата, љубовта, па и иднината на крај. Така. Така. Повели ова е твоето место вечерва. И како што веќе најавив, може би едно од моите најтешки задачи, барем во оваа сезона на Лица. Добро вечер уште еднаш за Сергеј. Најавив дека си ми пријател, пред се пријател, овде вечерва во улога на мој гостин соговорник. Се познаваме повеќе од 20 години. Повеќе од 25 би рекол јас, али? Повеќе од 25. Така. Далечните 90-ти, кога Сергеј навистина во градот и воопшто на модната сцена стана познато име. Тогаш така работавме во други телевизии, за други потреби и така натаму, така. Но... Создававме еден нов систем на... Поставувавме нови стандарди на секое поле. Јас така ретроспективно така гледам на се тоа. Но оно што малкумина, предпоставувам, го знаете, твојот животен пат, тоа како стана Сергеј Сергеј? Со сите успони падови, со сите успеси и неуспеси. Тежок товар носиш на твојот грб, мене, ако ме прашаш? Па, дали носам тежок товар? Не знам дали носам тежок товар, но сам онолку колку што можам да поднесам. Некој ќе го нарече тоа тешко, за мене некогаш е тешко, некогаш не е лесно. Меѓутоа е дефинитивно една движечка сила која ме тера да не се предавам или да не дозволам да паднам или кога ќе паднам да имам сила повторно да станам. А на прашањето како сум станал, тоа што сум станал, не можам да кажам дека е случајност, бидејќи во случајности не верувам, меѓутоа само знам дека имав толку креативен наплив во себе почетокот на 90-тите години, кога и се распадна Југославија. Креативната реализација во тој момент постјугословенски, создадена нова Македонија, беше исклучително тежок чекор. Бев млад, неупатен во сите овие води, а имав потреба на луѓето да им дадам малку повеќе од тоа што го имаат на поле и на убавина, и на естетика, и на се тоа. Чисти се тука. Тогаш беше време кога, ќе кажам, немаше интернет. Така. Немаше од каде да се црпат ниту идеи, ниту инспирација. Но навистина беше редок пример на човек кој сакаше својата креација да ја извади што се вели на маса и да покаже што знае, што уме. Бев таков од средношколски ден, мислам, како дете по природа сум, од кога паметам за себе и сите што ме познаваат приватно толку долго време, секогаш сум бил различно дете. И сега некој ако ми рече дефинира го тоа различно, јас нема да знам да кажам во како различно, меѓутоа знам дека не сум бил како останатите деца. Повторно ќе кажам, нешто ме терало да бидам, да се однесувам да си, различно, да се играм со различни играчки, да ме забавуваат различни работи. Малку ми знаат дека мене омилен играчки ми беа колички. Сите може би ги помислат дека сум си играл со кукли, меѓутоа, зошто некој би помислил дека ти си така? Па така мислат, така ми ја прашуваат. Да? Да. А не знаат колку сакам коли, например, иако не сум ни возач. Не си ни возач. Така, сакаш да се возиш во добри коли. Сакам да се, како и секој. Мислам, природно е. Што е тоа што тогаш те прави поинаков од останатите? Тогаш кога си дете. Дете од центар, кој јас го познавам, кога беше
уште втора, така, трета година. Па знаеш како се, во тој период, ако се навратам, се наоѓаме во еден транзициски период. Јас сум дете од Југославија, значи имаме ново создадена држава во која што се е некако чудно. А пораснат сум на со многу љубов, со многу внимание, со исклучително воспитание од родителите, со една ниво на етика и на естетика и на морал, која што кога почнав јас да излегувам од дома, не ја наоѓав кај другите околу мене. И сето тоа ми беше чудно, многу. Зашто децата не реагираат или не реагираат на работи како јас, почна да ме привлекуваат естетски моменти, сакав да имам околу мене убави работи, сакав да се дружам со убави луѓе, сакав да имам убави другарки, сакав све да е убаво околу мене. Мислам, и ден денеска сум таков. Или да си создадеш таква средина? Ја барав долго време, меѓутоа сфатив дека тоа не можеш да го најдеш, односно мораш да си го создадеш околу себе, тоа е еден убав свет во кој што сакаш да функционираш и да живееш. Како се создава убав свет околу тебе ако реално не знам, може би не постои? Па не е дека не постои. Прво се почнува дома. Разговараш со собствените родители, кои најдобро те познаваат и знаат како најдобро да те воспитаат и да го дадат најдоброто од тебе. И првата насока е уметноста. Од тама почнува све. Сликарството, цртањето, модниот дизайн, добро, модните инспирации. Добро, ти си имал такво основа, но филмовите. Јас спрашувам за таа околина која може би ете не била таква, ама си решен во тоа да си ја направиш, да ти биде убава. Дефинитивно, додека сите сакаат да учат или да студираат нешто, јас сакав да се бавам со убавина, не знаејќи во која форма, а знаејќи дека ме инспирира убавината што ја гледам на странските ТВ екрани или по часописите во тоа време списанија. Јас се сеќавам дека тогаш сите твои пријателки го уживаат твоето внимание затоа што ти практично на нивните лица ги учеше првите потези на шминкер. Така, во тоа време MTV нели се гледаше, имаше да. Така да кога ги видевме ние светските, кога ги видев јас светските звезди како изгледат, мене не ми беше јасно зошто луѓето тука не изгледаат така. И сватив дека дај да пробам барем тоа да го направам. Така почнав со шминкањето, да кажем. Па после си реков зошто они да има таква гардероба, а ние тука да немаме таква гардероба. Па така почнав да се бавам со стајлинг, со склопување на нешта од мајки, од тетки, од наши јалишта да правиме една. Колку тогаш луѓето те гледаа со чудење? Тогаш зборувам. Бидејќи ќе зборувам и за тоа како е денес. Па знаеш како, за време на средношколските денови и ме гледаа со чудење затоа што прво не одев у школу. Не сакав да одам у школу, не заради тоа што ти беше додадено. Ми беше многу досадно. Ми беше исклучително досадно и не мислев дека професорката, ако има помаранџаст кармен и црвени ногти, мене тоа ми беше фуј. И јас не сакав да седам на тој час од естетски причини или има минивал или трајна. И не одеш на училиште. Не одев у школу заради тоа што не сакав. Во која позиција беа родителите да кажат: "Не оди на училиште, не му се допаѓа карминот на учителката"? Не знаеа. Родителите мои не знаеа дека не одам на училиште и дека скокам часови или дека бегам од часови. Кога го дознаа тоа, можам да кажам дека на татко ми за тие 4 години му побеле косата кога свати јас колку време не сум го прошол во училиште или кога ме скорнале да ме испрашуваат што и да, иако сум го знаел материјалот, не сум одговарал за инает. Затоа што ноктите не е биле добри, дента, пальци. Затоа што сум сметал дека не треба да... Сум бил бунтовен, со или без причина, во тој момент сум мислел дека така треба. Семејното потекло Варошлија е исто така еден пример кој може да се искоментира. Тоа е познато семејство, семејство на интелектуалци, пред се, кои што биле на разноразни позиции во интелектуалната сфера. Твој татко беше познат новинар. Така. Сега твојот брат е, нели, новинар, ти одбра поинаков пат, но ќе кажеме семејно воспитување кое што не подразбира предрасуди. Барем така ти го коментираш тоа. Дефинитивно, јас и ден денеска веројатно сум еден од ретките и ми е многу чудно кога луѓето имаат предрасуди било какво по било кое прашање и често разговарам и со татко ми е починат, сум разговарал и со него, со мајка ми разговарам, како тоа во нивните глави
Ивана мајка ми главата, Ивана баба ми главата, што исто и од таа страна се исто така интелектуалци и основоположници на многу културни изданија во Македонија. Па, например, баба ми е прв директор на македонската телевизија, да кажеме. Дедо ми е основоположник на универзитетската библиотека Климент Охридски во Скопје. Баба ми е еден од основачите на Охридско лето. Така да, јас сум рад, чичко ми беше министер за внатрешни работи, така да растен сум, што се вика малка непокреп Блаже Коневски. Педигре, би рекле. Так, ајте, ти го кажа тоа, не го кажав јас. Апропо предрасудите, и со мајка ми кога разговарам, наназад, враќајќи и неизе во времето, и она не може да се сети дека била воспитувана што е исправно, а што не е исправно. Едноставно, дека луѓето треба да си го живеат животот онака како што сакаат, во име да се реализираат или да станат подобри луѓе. Само во таа цел. Што е тоа што најмногу го паметиш, како може би, не знам, совет од тој период? Па, немав, не бев ни полнолетен, али, а бев бунтовен и веќе бев пред крај на школа и им задавав сериозни главболки на домашните заради тоа што нити сакав на факултет да одам, не сакав да учам, сакав само да се дотерувам, да имам мода да слушам музика, тоа да правам. И буквално не се прибирав дома. И татко ми ме начека еден ден дома, ме стави во мојата детска соба, затвори врата. Татко ми беше тип на човек кој што тие што го познаваат знаат, нити викаше, нити... Да, еден мирен човек. Еден мирен човек кој со самиот поглед ќе ти каже каде тие местото. И толку. Ме затвори со тој поглед, ме погледна и ми рече сакам да те прашам три работи. И да ми одговориш у очи што од тоа е вистина, ако е вистина, зошто, ако е не вистина, исто зошто. Пошто нели каде има чат, таму има и огин. Ја изведен од памет од улица ме... Тогаш имаш 17 години, да. Тогаш имаш 17 години. Првото прашање беше, дали се другираш? Ја му викам, не. И он ми вика, дали имаш вонбрачно дете со постара жена? Јас му викам, не. И ми вика, и дали си во врска со маш кој што е генерација на мен и на мајката? И јас му викам, не. И при тоа сето тоа е вистина. Испадна после од каде едниот разговор, се објаснив од каде е вториот разговор. Тоа се градски муабети кои дошле до него? Да, тоа се градски муабети кои дошле до него. Бидејќи јас се дружев со многу... со многу луѓе. Од моја генерација многу помалку, меѓутоа се дружев со многу постари луѓе. И заради тоа дојде до погрешна интерпретација во тој момент на сите овие ситуации. Сите одговори беа не. Сите одговори во тој момент се не, точно. Па нити се другирам во тој момент, ниту имам дете со постара жена, ниту сум во врска со Господе Боже маж, тоа е нивна генерација. А човекот со кој што се дружев, јас тогаш испадна и пријател нивен и после се најдо по друга линија. Така. 93-та ја типуваш како година кога реално си започнал да работиш професионално. Така. 93-та година професионално почнав да работам во салонот Плетенка. И тоа заради тоа што повторно не сакав да, односно сакав да студирам моден дизајн. 91-ва година, морам да напоменам, имав модна ревија. Јас сум првиот човек што имал самостална модна ревија и тоа си дозволив 91-ва година на 21 мај да си поиграм со темата религија. Значи имавме на сцена во хардрок и грешника лугерки и подвезици и корсети и такви работи. Значи зборувам за нешто што се случило пред 30 години. А сега се уште се третира како табу тема. Значи, во мојата глава табу теми и предрасуди не постоја, зашто сум ги преживел многу одамна. Сакајќи да се бавам со дизајн, знаејќи дека во тој момент во разговор со моите родители малку е тоа комплексно и е неизводливо, бидејќи немаме во Скопје соодветно школа, треба да се патува Загреб, Белград или каде да се распаѓа Југославија, моите не сака да ме притиснат да учам што и да, и ми викаат, прави што сакаш. Само дај да видиме, нека пројде малку време како све ке се случува. И така јас вешт веќе самоук како шминкер, или сакајќи да научам малку повеќе за естетиката, почнувам да работам во салонот Плетенка, каде што мајка ми беше цел живот клиент и ме познаваа они. За три месеци јас веќе бев вундеркинд по тоа прашање, што се вика или чудо. Нешто шминкав, не го научив да правам све.
заради тоа што ме интересираше многу. Потоа почнуваш и влегуваш во водите на приватен бизнес, бидејќи се одлучуваш да имаш собствен салон. Така. И тоа собствен салон и собствен бизнес трае со години, би рекле. Е, сега, само една мала дигресија. Влегувањето во собствен бизнес не е по мој избор. Мојата газарица почина. И јас и мојата тогаш колешка Едита, малта не останавме фрлени во оган, бевме деца, имавме по 19, 20, 21 година и моравме да продолжиме да го тераме сами бизнисот. И поради тоа, нели, логично, отварате собствен така е. Салон. Така е. И бизнисот Сергеј тераше добро до се до некоја 2010 година. Така е. Барем тие нагласи, јас не бев сигурна. Па бизнисот тера добро до 2007, од кај 2007 до кај 2010 веќе се случува некое паѓање. Мачење е веќе. Така е. Добри три години. Така е. Мачење. Така е. Бидејќи условно тоа пропаѓа. Така. Како такво? Така. Сергеј беше име, беше институција, неговиот на неговиот салон беше врвулица на жени кои буквално се тепаа за термин Сергеј да ги подшише и Сергеј да ги нашминка. И сето тоа денес го нема. Го нема. Па моето прашање е зошто, не знам, не те бива за бизнис или? Веројатно 90% од жените во Македонија прошле низ овие две раце. Сакале тие да го признаат или не, тоа е реалноста, сведок си и сама. Едно е што сум јас креативен човек и не сум добар бизнисмен, тоа е една работа, а втората работа е што некако се надраснав себе си во тој сегмент, односно креативниот раст на таа тема ми го достигнуваше максимумот на неколку пати. Јас бев преекспониран и по новини, немаше лице кое што не, немаше спот со кое што не е сработен. Така, тоа беа наставни страни, спотови и така на тоа. И секад, и едноставно мене ми се досади. А кога мене ќе ми стане досадно, а работам работа што сум ја работал со љубов, почнува да преработува деструкцијата во мене. И некако имам потреба сето тоа, па да бидам искрен, да го уништам на еден начин, несвесен во тој момент. Заради тоа што имам потреба од креативна промена. Често викам, ако се качувате на водно цел живот, ќе ви стане досадно, ако сте планинар, сакате да одите на Монте Еверест. Јас едноставно креативниот раст кај мене како се прели. Како тоа бизнес граден 20 години, при тоа не знаеш да правиш ништо друго, освен тоа што го правиш со своите две раце, так. И наеднаш имаш порив да го уништиш. Како ми доаѓа тоа? Не, како го уништи? Како го уништив? Па, нешто што се гради толку години, не се уништува преку ноќ. Значи, постепено почнува да проработува таа деструкција која што удира прво само по мене. Значи, прво удирам сам на себе, станувам неодговорен од икс и псилон причини. Да, јас сакав тоа да кажам. Прво дистанцирам... што сите ние забележавме, нели, така, како твои пријатели, па и клиенти, беше дека Сергеј престана да доаѓа на работа. Така, не ми се доаѓаше на работа, доаѓав покасно. Почнав да истретирам, да третирам само неколку клиенти во денот. Сам ги бутнав јас клиентите. На прашањето каде се сега ги нема, заради тоа што голем дел од нив јас бутнав, а голем дел не дозволија да бидат бутнати и сами се тргнаа. Многу, многу едноставно. При тоа знаеше што после тоа? Не, меѓутоа секогаш знаев, не знаев, него верував. Си викав во наводници тој Господ или што и да е, како да го крстиме. Ти ми фрли нешто друго? Да, и има голем план за мене. Не знаејќи каков е тој план или дали можеби големиот план се случува или не се случува. Не знам. Меѓутоа имав некој спокој во целиот тој немир, имав некој спокој дека сепак за мене секогаш во животот ќе доаѓа нешто ново и ќе доаѓа нешто ново. Како а башка велат... сум авантуриста, имам потреба секогаш така, да ги... Така, како велат, Господ ги чува будалите. Така, да. Е, сега, за да дојдеме, бидејќи тука околу, да речам, распадот на, на тоа што беше салонот на Сергеј, клиентелата, трудот, вложуван повеќе од 20-тина години и така натаму, се поклупува со многу, повторно ќе кажам, чаршиски муабети за тоа што му се случува на Сергеј и на што се должи сето тоа.
Сега, за да дојдеме до тој дел, ќе се вратам назад. Со една убава приказна, која исто така не завршува, да речам, среќно. Бидејќи твојата кариера и може би најплодниот дел од неа се врзува со името на Надица Георгиева, која тебе ти беше партнер повеќе од 10 години, за која сите знаевме дека е твојата муза. Денес не си повеќе со неа, но предпоставувам немаш проблем да зборуваш за тоа која е и што беше Надица во твојот живот. Па, не знам дали имам проблем или немам проблем да зборувам. Меѓутоа, не сум ја отворил оваа тема 8 години. Со никого и никаде. Ај, мала дегресија, последен пат кога те праша, рече на та, за тоа ќе зборувам. Само кога ќе ми платат, знаејќи дека никога што никој нема да го плати тоа нормално. Добро се, ти платив. Се шегувам да те опуштам, повели. Ме збуни. Прашањето? Надица во твојот живот. Анета, Надица во мојот живот. Надица... Ја знам од мој 14 години. Значи, морам да почнем приказката од почеток, да скратам, за да дојдеме до... Слободно. Средината, па и финалето, фијаското, како сакаш да го крстиме. А при тоа да ми биде добро. И при тоа мислам и на неизу моментот, не сакам да... Абсолютно, да нема ни да повредам некого или како и да. А ако не одговорам, нема да сум јас и нема да сум искрен, нема да сум автентичен сам на себе, а тоа сум денеска. Тој лик јас го забележувам кога сум уште многу малечок, веројатно имам 14 години. Ја гледам само по новини, по часописи, по такви места и буквално ме обседнува мене тој лик. И таа фигура препознавам некаква си различност од сите други убави жени и луѓе што се околу мене, јас се фиксирам во тој лик. И викам еден ден, јас како пројдам животот со таа особа, сите ми се смеат, дете си, нели, глупости вамо тамо, и се сеќавам дека бев прва година средно, она се мажеше прв пат и јас плачев. Зашто она се маши? Како после се разведа, ја бев среќен. Не се ни познававме воопшто. Ја запознав не е битно неколку години подоцна. Одма се виде какви чувства има еден спрема друг, заради тоа што некако се најдовме двајцата на иста фреквенција и на иста нота, иако јас бев релативно помлад од неј за некои 4,5 години. Се дружевме, бевме пријатели некои 5 години и после на мое форсирање или инсистирање или што и да е, се случи таја, станавме пар, да. Дори бевме и најпознат пар у Македонија свое време. 5 години ти треба да ја освоиш или? А не, она ми даде 5 години. Ми рече да пораснеш, пошто бев малечок. Ми рече порасни, проживеј малку, многу си сега мал. Тази беше разведен, имаше бебе. И па ќе видиме за 5 години. А она ми го кажала тоа за да ме откачи. Ама не знаела со кого има работа. Кого има работа. Како пројда 5 години? Клок. Hello, 5 години пројда, госпожа, може ли да излеземе? И така. Као денес што изјаваш на Мерлин Монро. Као на Мерлин Монро што изјавам, само не имагинешнски, него вистински. Real time. Така. И тоа трае прекрасни, ќе речеме, десетина и повеќе години. Та е постојано до тебе. Важна фигура, не знам, колку се зборува за Сергеј, Надица е секогаш тука некаде, дали до него, дали зад него, покрај него и така натам. Да. И нема да ја намалиме вредноста на тоа дека беше твоја муза. Веројатно била, да, не веројатно, него била, заради тоа што повторно ќе кажам, она е не е една, него за мене е најубавата жена во Македонија, како комплет. И се уште го мислам истото. Била инспиративна не толку физички и физички, меѓутоа заради тоа што и сакала да ме запознае, сме размениле многу мисли, ќе кажам, многу заеднички емоции, заедно растевме. Ние буквално заедно растевме. Кога се запознавме, јас имав не цели 18 години, она имаше 21 и она беше дете. Ние буквално растевме сите тие 12 години
вакви или такви или онакви, заедно пораснавме и еволуиравме во светот. Така да ако некој мене многу добро ме познава во животот, тоа би рекол дека она е една од тие луѓе покрај мајка ми, многу малку други личности. Ми е муза, е инспирација, меѓутоа она ми е све. И денес? Молам? И денес? Што, дали денес? Дали денеска ми е све? Не, денеска, за жал, не ми е ништо, нити треба да ми биде нешто, меѓутоа знам дека денеска е еден од луѓето кои би сакал да ги имам во своја живот за секогаш. Во било која форма. Не, нормално не може да биде во таа форма, меѓутоа... И сега доаѓаме повторно до оној момент кој што го напуштивме, кога реков се враќаме малку назад за да споменеме Надица, во моментот кога си, нели, автодеструктивен, па сакаш да уништиш и напуштиш се, и ја губиш и Надица. Да. Во пакет. Мојата автодеструкција се пренеси на неиза. Иако јас ја сакам во тој период, не е спорна таа љубов. Може би нема заљубеност како што имало на почетокот, и тоа е еден природен процес, што ни е на сите познато од денешна дистанца. Меѓутоа, мојата автодеструкција почнува да станува масовна. Јас почнувам да рушам целиот живот што го градев тие години, 10 на 12, или колку и да се повеќе, прво без неизе, па после и со неизе, јас почнувам да ги рушам. И тоа има еден домино ефект, кула од карти, која буквално се руши и паѓа. Ја сакаш, тогаш? Знам дека ги губам работите, меѓутоа знам дека едноставно го гледам домино ефектот. Значи, бутнато е доминото, сакам да го задржам, сакам да го спасам, сакам се трудам, ова не трае еден ден, два, три. Но малку е доцна. Години. Но малку е доцна. На почетокот не знаеш дека е доцна. Не сум свесен колку е доцна на почетокот, меѓутоа сакаш после дека е скроз доцна. Тогаш велиш, ја сакам Надица, но се заљубувам во друг партнер. Да. Ова е сакање, ова е заљубување. Така е. Така е. И на што се сведува тоа? Никогаш не сум кажал јавно, ова го знаеш ти и за тоа ме прашуваш, малку се тие луѓе што го знаат, дека да, јас ја сакам Неиза заради тоа што она ми е све. Прво ми е најдобар и љубовник ми е, и пријател ми е, и другар ми е, и сестра ми е, и мајка ми е, и татко ми е, и буквално кога човекот ти е се. Меѓутоа, целата дистанца што се создаде меѓу нас заради X и Y причини кои може да зборуваме сега или подоцна, паѓањето на бизнисот, неможноста да се стабилизираме двајцата, имајќи осекајќи нестабилност, бидејќи бевме едно цело, не правевме во ниво ништо компромис, немавме ние договори вакви или такви, онакви, имавме максимална и апсолутна доверба еден во друг. И одеднаш сето тоа го снема, заради тоа што јас добив внимание што во тој момент ми беше потребно од друга личност. Трета личност влезе од моја страна во нашиот живот. Така е. Го добиваш потребното внимание? Го добивам потребното внимание што во тој момент не го добивам од Нејзи и не го добивам од никој друг. Може би... може би барам погрешно внимание. Меѓутоа, размислувајќи мене, тогаш ми треба, заради тоа што сепак сум јас уште мал, млад сум, тогаш имам 30 години. Фрлен сум во огин, со бизнис, сам, од малечок, што треба да го растам, имам огромна одговорност, до мене имам жена која што апсолутно ја сакам и ја почитувам, свесен сум дека е самохрана мајка и дека имам одговорност испрема неизиното дете. Но сети бега од одговорен сум сам пред себе заради сето тоа, меѓутоа едноставно во тој момент јас не можам тој терет. Не знам како да го хендлам. Не знам како да го... Значи се случува крах и на приватен и на... Апсолутно, да. Бизнес. Да, бизнес план. Да. И сега доаѓам до тоа што е приказната.
нешто тоа е вистина, затоа што реално се случи. Во тој период не само што пропаѓа бизнисот, се шири приказната дека Сергеј е влезен во наркомански води, затоа и ги губи нештата од свои раце. Сергеј тогаш беше киднапиран. И Сергеј тогаш имаше упат во дуќанот каде што... А не еден, неколку упади. Да, неколку упади каде што, нели, дуќанот на Сергеј беше мета и кршеа се што можеа да видат внатре со бейзбол палки, фантомки на глава и се, нели, како што треба тоа спакува. Како што треба. Како да... што треба да биде, да. Да, филмски, да не знаеме филмски, за кого се работи. Од каде ќе почнеме киднапирање, дрога, упади? Повели. Од каде сакаш? Раскинувањето и падот на бизнисот нема врска со упадите и со киднапирањето. Не само го спомнувам како нешта кои се случуваат. Нешта кои се зборуваат во тој период. Зошто мојот живот, систем или бизнис почнува да се распаѓа. Точно тие се тие градски муабети. Разговорите околу наркотиците се провлекувале кај мене долг период. И не можам, и ќе бидам не фер и не искрен спрема сам себе и пред гледачите, пред малите екрани, ако кажам дека тоа се чаршиски муабети или дека се невистини. Значи, не го криеш тоа. Не го крием, напротив. И многу транспарентно и јавно ќе го кажам дека сум бил дел и од тој свет. И од тоа милје. Да, така е. И тоа сум бил од разни причини во разна годишна возраст. Сакајќи да задоволам разни работи, некојаш од авантуризам, некојаш да се ги задоволам себичните причини. Од разни причини сум барал бегство, класично бегство, во нешто што ти е во моментот интересно. Тоа авантуризам подразбира дека си пробал повеќе работи. Па све што можело да се проба, сум пробал, еве да ти кажам. Од наркотици, не знам. Освен тие некои страшни работи што горат мозок. Мислам дека не ми е изгорен мозокот, али... Денес? Што? Тоа е минато? Апсолутно да. Заради тоа што имав... имав време, прилика да осетам колку тоа, таа самодеструкција која ќе проработи кај мене, во што ме претвара, дека ме претвара во еден нефункционален човек, кој не функционира нити со се, нити без ништо, него само вегетира. А од друга страна па сум многу и егоист и само бендисан сум. Јас не сакам да си дозволам себе си да се видам во дојде ли на работ светло. Кога е другата во прашање? Што значи работ? Дефинирај раб. На крајот. Кога можеби немало враќање, па а не. Си се спаси. Не, не, не. И тука сум имал среќа. И тука сум имал среќа заради тоа што имало и луѓе околу мене кои што тоа го знаеле, меѓутоа никогаш не го разговарале со мене, знаејќи каков човек сум. Јас сум човек, ако ми речеш не го прави тоа, ја ќе ти речам не е твоја работа, што ја усуштина и во право сум. Јас со моето тело и мојот живот ќе правам што сакам, па макар и да е погрешно, сакам сам да знам зошто е погрешно. До таков рап не сум дошел, меѓутоа сум дошел на рап на свесност да видам дека не е тоа добро. Едноставно не е добро. Да било добро, веројатно би го правеле сите. Зошто беше киднапиран? Буквално заради глупост, заради тоа што со мојата колешка, подосна партнерка Едита, каде што имавме салон рентан. Бевме таму 5 години. Рентавме и фризерска опрема и сите такви работи. Газдарицата на тој си салон, што беше неизина опремата, како си отидовме од тамо, односно не избрка условно, за всели нови кираджи, бараше амортизација за намештајот што беше внатре. И она од неизината глава, имаджинејшнски, си смислила дека тоа кошта, дали треба, е окей да кажам, да речеме 10.000 евра и 5.000 евра амортизација заради тоа што столиците биле седени, подот бил оден, била цигара изгорена, ова, она, така дека глупост. Каде те собра? Каде се случи тоа? Ја бе веќе преселен во друг простор, при тоа она се јавуваше неколку пати, и тека мене, тека Едита, и нормално ја откачувавме заради тоа што постои да. Амортизација и? Како ставка. И еден ден дојде она со едни двајца
што посно се здруживме малте, не? И ти вака така, шо ова, она, ја дури се качив, он и мене под рака, тъп по кола. Гепак или на седиште? Не, на седиште. На седиште, насред Рузвелтова. Аха. И те држа? Усред бел ден. Пар сати, денови, како изгледаше? Не, не. Ми се чинеше веројатно долго, меѓу што траеше многу кратко. А сето тоа траеше некој час и половина, заради тоа што имаше многу сведоци околу мене. И одма беше повикана полиција која што тргна по нас. Отидовме тамо на некој место, татко ми беше болен веќе од канцер. Тоа ми е многу жал што морав да му се јавам во тој момент. Единствениот човек кој што може да ми помогне тој момент беше татко ми и да го вознемирам со таква вест, да му кажам дека сум киднапиран, за да му објаснам што е и како. Он разговараше со нив. Им рече дека ќе ги превземе сите обврски, само нека ме вратат назад, како што треба. Умеѓувреме они добија дојава дека имаат потерници, полиција пуштена по нив, ме вратија назад и тука заврши целата приказ. А кога сме кај други, ве, с оглед на тоа дека самиот јавно овде кажа дека си пробал се, која е најтешката? Најтешката? Или најстрашната? Страшна, тешка. Мене ми е исто. Тебе ти е исто. Па, не е исто. Исто, ама не е исто. А па вака, како неискусна, ке кажам страшна, ти ке кажеш тешка. Неискусна, да. Или обратно. Најстрашна е комбинацијата на повеќе. На сите. Таа е најстрашната комбинација. Да, мешањето. За мене тоа било најстрашно. Како чувство тоа? Мешањето е, ќе кажам, мешањето на хероин со кокаин. Тоа е најстрашната комбинација за мене, зборувам, за собственото искуство. Какво чувство тоа буди? Какво чувство? Па те имаш чувство дека... дека ти е многу добро. Те имаш чувство дека ти се дреме, па ти се спие, па уште, па така ти е добро. Меѓутоа, предизвикуваш лачење на некои си хормони или серотонини или што и да е на вештачки начин. Го потикнуваш ти телото да ти размислува или да те стави во позиција на активност повисока или да те смири. Или па некогаш да ти ги прави и двете. Значи тоа е катастрофална, кобна комбинација е тоа. Меѓутоа, мојата мушичка, мојата повеќе имам јас историја со таблети. И таа е кобната комбинација кај мене, неголи ова. Ова другото е некако се провејува, што би се рекло викендашки, мада не е кај мене толку викендашки, има периоди кога е интензивно, па има периоди кога нема ништо, па има повторно такви периоди, али комбинацијата што викам ја Мерлин Монро коктел ми е еден период омилена. Која е приказната со таблетите? А приказната со таблетите е дека јас сум од мал инсомничар. Значи не можам да спијам навечер. И кога јас ги откривам таблетите за спиење и такви работи, ја наголемувам дозата во ненормални количини. И се фаќам себе си како јас 10 години поред пијам лексилиум, цела табличка од 6 милиграма. 60 милиграма лексилиум секоја ноќ. Цела табличка. И тоа го правам 10 години поред. Тука излагаат најстрашните разговори, најстрашните муабети, затоа што после толкава доза на седативи не може човек да е функционален. А притоа немам контакт со други наркотични средства, значи исклучиво само ги пијам таблетите за да заспијам навечер во енормни количини. Но тоа е сега намалено веќе. Не, и тоа е минато заради тоа што е тука ми се случи еден страшен момент кој ме доведе апропо до работ. Седев еден вечер, се испив прописно таблата лексилиум и наместо да заспијам, мене очите ми се отвори уште повеќе. Веќе беше 3 сабајли. 4, 5, 6 се раздени. Јас
Не можеш да заспиш. Да, и сваќамото момент дека телото бара дозата се наголеми, меѓутоа осеќам некаков си немир. Ја гледам другата табличка и си викам што ќе се случи со Мерлин Монро или ќе биде со мене. Сам ќе си го направам ли тој момент? Не знам која беше таа сила. Не знам од каде ми дојде, што ме натера да ја земам таблата да ја фрлам у ѓубре. Сигурно мајка ми да речам, знаеш што се случува ова, јас сега ова ќе го прекинам одма. Не ми зборете со денови, оставете ме да го да искочи од моето тело. И тоа ми беше погрешна постапка. Што е тоа што секогаш те враќа назад? Свесен ли си? Љубовта веројатно. Кон што? Сакајќи се себе си, не сакајќи да ги повредам другите луѓе, знаејќи дека имам уште многу да дадам од себе, уште многу да споделам. Дека сум пацифиста, дека сум човеколюбец, дека не знам, имам многу убави работи во животот за да ги потрошиш на такви глупости. Кај тебе приказната е, нели, дека по тешкиот пат малку да го изодиме, да дојдеме на работ, па или ќе се најде човек така што ќе те повлече за мајца и ќе те врати назад, или ќе ти текне дека постои љубов и убави работи на светов кои треба уште да се проживеат. Па види, јас сум свесен дека има убави работи да се проживеат, меѓутоа зависи у кој период што и како се случува. Не е секогаш дека некој треба да те повлече, не е дека сум јас несвесен. Меѓутоа тоа се моменти кога се повторно мојата само деструкција проработува и почнувам да удирам прво сам по себе, па после сваќам дека е тоа погрешно или сакам да ги научам работите на потешкиот пат. Не сакам некој да ми раскаже дали алкохолот или пицата или што и да е има лош вкус или горчи гонгорзола. Сакам да пробам сам, па сам да сватам дали тоа чини или не чини за мене. Таков тип на човек. Од ова што го изнакажа, знаеш многу работи. Многу, да. И среќен сум поради тоа. Бидејќи бев сведок на, повторно ќе кажам, ова твоја голема љубов за која цела јавно знаеше, нели, повторно ќе ја спомнам, Надица, исто така знаеме колку после се, па и во последните години од вашиот заеднички живот, се зборуваше за тоа дека вашата врска е само параван. Да. Да. Каков параван? Па веројатно, каков параван? Па се знае на каков параван се мисли. Mm-hmm. Се мисли дека неа ја користам како маска покрај себе за да си ја сокријам собствената сексуалност. Mm-hmm. А при тоа сите тие што го зборат, паѓајќи од себе, кријајќи се самите себе си, мислеа дека и ние го правиме тоа. Не може да обстои врска толку долго време, ако е параван. Параван трае година, две, три. Не трае... Не мора да значи постојат и бракови денес. Не. Ама договорени. Да. Ако сме биле договорени. Може да се договорат, тоа. Може да се договорат, меѓутоа во тој случај сме се користеле како паравана, не сум ја користел јас не. Mm-hmm. Така би го дефинирал. Меѓутоа не било ниту едното, ниту другото. Апсолутно тоа беше една чиста, љубовна врска во која што никој никому не му беше параван, нити да си ја сокријам собствената сексуалност или наклоност, дали на кај едната или на кај другата страна. При тоа станува збор за жена која што е исто без предрасуди и ме познава исто така совршено, одлично и знае како функционирам и на тоа поле и каков сум по природа. Така да јас немав ни потреба пред неј за да кријам ништо. Каква сексуална енергија воопшто те привлекува? Кој е твојот избор? Знаеш како? Во денешно време, во 21 век, не можам да ја гледам формата на човекот дека треба да ми предизвика сексуална енергија. Може да се случи и со машки и со женски. Ми смета категоризацијата. Искрено. Ми смета поделбата. Зашто едното треба да те прави тоа, зашто другото треба да те прави геј, зашто третото треба да те прави тоа, или треба да те прави бисексуален, или треба да те прави ваков, или треба да те прави каков и да е. Етикетирањето е проблем. Денеска, мислам дека тоа прашање и малку не е окей. Бидејќи луѓето денеска знаат кое што. Сам да се правдаш или сам да кажуваш јас сум тоа или јас сум овоа,
или што си ти, или што сум јас, е непотребна. Заради тоа што борбата за еднаквост, што веќе во светот е одамна, што се вика добие на нови балкански простори, не знам кога ќе ја добиеме, меѓутоа евентуално ќе се случи и се случува тековно, кај нас се проблемите такви, пропагира еден човеков однос, дека сите сме еднакви, сите сме исти. И дека на крајот од денот сите треба да се сакаме, во било која форма да сме, и треба да се прифатиме како такви. За да не личиме како средновековни дивљаци, овој со машки, овој со женски. Или овој е ваков, или е таков. Не сакам етикетирање, не сакам категоризирање, а притоа знам дека светот е изграден на различности. Кога би биле сите исти, светот не би функционирал. Некако се ми незадоволна се. Каков е твојот став на ова што, еве, и Скопје има гей парада во обид да биде уште поголема, правата на хомосексуалната популација и така натаму? Не си ти нешто многу, да речам, гласен во тоа или па абсолютен поддржувач на тоа што... Па не, јас сум поддржувач од типа дека сакам луѓето да се реализирани. Јас сум имал прилика сексуално да се реализирам на секој поле. Ќе бидам транспарентен и ќе кажам дека сум имал прилика да се реализирам сексуално секако. Кој сака нека го свати тоа во како и да е. Е сега, ако нечија сексуална реализација подразбира или право дека сака да оди на парада и дека тоа е начинот на кој што ќе ги добие правата, нека го прават. Меѓутоа, мене ми е сето тоа, тоа е ново за овие простори. За мене не е ништо ново, заради тоа што јас тоа го преживеав во 80-тите години, односно 70-тите, 80-тите, 90-тите. Тогаш имаше тоа све голем замав. И тогаш гласот за еднаквост имаше некако основа. Сега малку ми е, сето тоа повеќе ми личи на парада. Не сакам таа публика да ме свати погрешно. Меѓутоа, немам против парада, гей парада или каква и да е парада. Али многу повеќе сум за парада на љубов. Зошто, ако треба више да парадираме и да шетаме по улици и да пропагираме љубов, зошто да кажеме дека само тука има гей луѓе? Зошто на таа парада да нема и стрейт луѓе? И млади, и постари, и со ваква ориентација, и со сите тие измислени категории, би, стрейт, лесбо, МНМ, СНДМ, више LGBTQ, МЮ, БЮ, БЮ. И јас сум изгубен више од тие категории. Зашто сите луѓе, пошто сите сме луѓе, сите сакаме да бидеме, пошто реков сакани, да не излеземе на улица и да направиме една, тоа еднаквост. Само така ќе бидеме еднакви. Под едно име. Парада на љубовта, тоа е тоа. Мислам, така јас ја гледам и борбата на еднаквост. Бидејќи кажа дека сексуално си реализиран, кој е поедноставен, мажот или жената? Зашто? Зашто да е. Не може зашто да е. Кој е поедноставен? Како партнер? Па знаеш како, мажите се многу поедноставни, заради тоа што се многу по-кротки и по-питоми. А жените се комплицирани. Али се интригантни и возбудливи. Нема некој што повеќе се одушевува на убава жена од јас. Од тебе, точно. Мислам, и тоа е факт. Тоа сите што го познаваат, знаат дека е така. Нема никој што повеќе се радува на Victoria's Secret ревија од мене. И на женско тело, и на женски лик, и на комплексноста, зашто за мене жената е еден вид на supreme human being, ако смеам ака да се изразам. И тоа буди едни други емоции, едни други страсти. Ја креева целата таа љубов на едно друго ниво. На крајот од денот, кој може, кој чистокрвен маж може да остане имун на тој поглед во моментот? Никој. Никој. Мислам, тоа е реално, никој. Твоето движење по улица, сме го коментирале вака, меѓу себе, често пати, нема да употребуваме
да, зборови повеќе од тоа дека те гледаат како чудак. Тоа е едната работа што сакам да искоментираме на кратко, како ти се чувствуваш кога воопшто се движиш по улица. И второто прашање е дека тоа е многу интересно, кога излегуваш навечер на места кои што има многу луѓе, правиш тотален дефокус на се што е околу тебе и одиш само до точката до која си наумил дека треба да застанеш. Кога те прашав зошто го правиш тоа, кажа затоа што имам чувство дека кога влегувам во некоја просторија, сите погледи се вперени во мене. Што заради бојата на косата, што заради стајлингот, што заради тоа што може би се ставил мейкап на себе и така натаму. Заради што и да, кои да се причини. Ти е, и полесно ти е сите да ги имаш во блур и да одиш таму каде што, да стигнеш до точката што си ја наумил. Тешко ли е тоа? Па, стресно е, боли глава. Затоа што прво не ми е јасно зошто. Па јас себе набројав неколку работи. Зошто би можело? Па да, ама јас не можам тоа да го гледам од, ете, од таа страна каде што го гледаат, каде што го гледаат луѓето. И често ги прашувам луѓето околу мене, добро, зошто ова се случува? И ќе ми речат, па те познаваат, те знаат, слушнале ова, те виделе голна слика, те гледале со маш, те гледале со жена, те збореле за ова, си пале логин тамо, си пушил цигари онамо, си излагал од ваква кола, таква кола. И сето тоа, веројатно, сите овие информации кои ги презборевме, кај луѓето створиле слика за тебе. Слика некаква. Нормално јас сум им помогнал. Не дека они измислиле некаков си одработил лик. И ти, сум да. Си одработил добар дел да им скројам јас една слика на нив. Меѓутоа да, така се движам јас. Кога каде и да излегувам, тоа чувство на вртење на сите спрема мене ме вознемирува, се изолирам и дефинитивно гледам само каде ми е целта. Кога зборуваме за слики, овде имаме вечерва малку изгледа како да е дел од целата сценографија, но не е наменски донесена слика која што стои кај тебе дома. Ја донесовме за да ја искоментираме. Рековме има приказна, па накратко која е приказната на ова што е до тебе. Па суштина тоа е мојот аватар. Како што го рековме, тоа е таа слика која што јас имам изградено самиот за себе си на почетокот несвесно, понатака свесно. Дека луѓето сакам од една страна како еден одбранбен механизам да не ми ја знаат вистинската природа. Него сакам да ме доживеат како таков еден лик. За да се самоодбранам или да се самозаштитам, ќе ми никнат роговите и пред вас ќе има нешто што ако толку ви се зачудите или ако мислите. Ако толку веќе сакате да ме гледате, така со чудење, носам и рогови. Ќе ви го дадам и тоа. Заради тоа што повторно ја пропо на темата и машки и женски и ова и она и Викторија Секрет и тела и сето тоа, жените се поинспиративни, машките се досадни на тоа поле. Последната година од твојот живот можеме да ја коментираме овде како една можеби од најтешките. Година во која освен тоа што не сакаш многу да комуницираш со луѓе, многу луѓе не сакаат да комуницираат и со тебе и си малку како оставен сам на себе. Да. Да се бориш со сите твои што лични борби, што лични пороци. Се враќаш на телевизискиот екран во последниве два месеци. Речеме се враќаш во живот. Сега стекнуваш популярност, ќе кажам особено ке младата популација која ужива да те гледа и да го гледа тоа што го работиш, тоа го кажуваат и социјалните мрежи и прегледите на видеата каде што се појавува Сергеј со своите коментари и така натаму и така натаму. Што се случуваше во таа година? Дефинитивно низ целиот овој животен период низ кој што ме превозе, прешалта, ми врати спомени, ми врати сеќавања и на пријатни и на непријатни случаи. Од денешна дистанца не гледам ништо лошо во тоа што го разговаравме, заради тоа што во лошо денеска не верувам, верувам дека е све за добро. Меѓутоа морам да кажам дека последната година и пол беше една од најкатастрофалните години во мојот живот. Заради тоа што имав обид
повторно да се ставам сами од себе си, мислејќи дека да го правам тоа што најдобро знам да го правам, да не експериментирам многу-многу. И повторно земи шминка и влечи коси и прави го тоа што и од совет од другите луѓе, да ме чути си што ти се занесуваш, што мислиш ти, каде си, знаеш ли каде живееш, знаеш ли какво е ово општество. Земи си едно дуќанче од едно метро, влечи, тргај коси, шминка и тамо што ти фалеше, вака така, веројатно ми фалеше многу. Го направив тој обид. Не успеа. Зошто? Заради лоши бизнис планови. Планови. Нефункционални бизнес планови, некомпатабилни луѓе околу мене во однос на бизнисот. Јас полусериозен, полунесериозен, повторно не можам. Треба да сум со полумозок, ако го вперам прстот кон некој друг за мојот неуспех. Mm-hmm. Прво ќе се покажам сам на себе си, па после. Значи, повторно почнува од мене, моја лоша проценка, моја недоволна ангажираност, моја недоволна активност, повторно може би моја потреба за нешто повеќе. Така да се случува тој крах, јас сваќам дека тоа веќе не може да функционира, не гледам каде ќе функционирам, партнерот го губам, од причини за мене неразбирливи, да кажам искрено и јавно, избркане од дома во друга држава, заради тоа што неговите родители, неговото семејство дознава дека дека сме во врска. Во такво значи, време и во такво место живееме. Повторно губиток. Да, губам бизнис, губам партнер. Тие малку што се сака да се кажат мои пријатели, исто така ги снемува, заради тоа што... Кој останува? Кога ти е лошо, никој не сака да го дели лошото време со тебе. За хи-хи, ха-ха-ха, за покафани седење, за пошетање. Или сега кога ме гледат на телевизија, пак вртат телефони. Али година и пол кога седев дома и... И не пробував повторно... да скрпам крај со крај. И не е толку проблем тој екзистенцијалниот дел, колку што е проблем што ќе правам понатака со себе. Дали дојде време кога не треба да правам ништо, да, или како ќе се канализирам сам да, веќе си во позиција да навистина не знаеш што треба да правиш повеќе. Нели? Кога повторно се обидуваш да почнеш од нула и не ти успева и повторно добиваш и на приватен, и на бизнис пак, план. Пак, трас, бам, удар. Трас, да. Бам. Една година ја преживуваш, вајда, веројатно само ти знаеш како. Па знаеш како, немав друг избор. Значи, едноставно немав друг избор во одреден момент, трудејки се едно, друго, трет, една или ваква опција. Но си активен на социјалните мрежи. И решив тоа да го правам. Да, и објавуваше видеа. Така. Кои привлекуваат внимание. И лижеше чекан на видеот. На видео и така натаму. И така, тоа е тој фамозен чекан, шо више аман со чекан. Аман со чекан, да си го удрам од глава се. Но тоа има приказна, зошто го правеше тоа? Прво, заради тоа што мене таа вечер ми е многу досадна. Досадно ми е, сакам да пукнам, што ми е досадно. И не знам што да правам, свили Майли Сайрус со Wrecking Ball. Јас, наоѓајќи се у таква една позиција, каква што се наоѓам у таква една лоша година, у една обштествена опресија, каде што и тие малкуте пријатели што се околу мене се опресирани, кој заради својата сексуална ориентација, кој заради ова, кој заради немаштија, кој заради каков и да е губиток, околу мене се наоѓаат едни луѓе на кои што гледам како општеството влијаело. Врз мене не, меѓутоа врз нив гледам како влијае, меѓутоа дека тој удар може би општествен и јас да го добијам, гледам како собствените родители ги носат децата на доктор или на психијатар заради тоа што се хомосексуалци сака да ги лечат. И мене тоа не ми е јасно, јас не сум така воспитан. Тоа не било дел од мојот живот. И си викам, докаде оди оваа општествена дегенерација? Зошто ова се случува? Да се вратам на чекано, досадно ми е и чеканот јас го третирам и не е само чекан, има неколку алатки тамо со кои што ме прозиваа дека правам фелацио. Они тоа сакале да го видат веројатно или им се свигело.
тако вид на фелатија, некои се згрозиле. Златна кокошка просто со нова. Златна кокошка просто со нова, гладна. Така е. Каква гладна. Гладна, да, гладна кокошка просто со нова. Ми беше толку досадно и јас сите ти алатки се релативно агресивни. Значи и чекан, и свашта се што има тамо, се ти агресивни алати. Јас ги третирам во тој момент во мојата глава, што ми е досадно, и размислувам дека се тоа обштествените опресии, на кои што јас ќе им направам, ќе ги ставам во еден уметнички концепт и ќе сакам да си поиграм со обштествените опресивни работи, ќе ги ставам во едно такво видео, едва и чекајќи да се разбудам утре дента да видам како се ремети македончето. Пошто точно знам какви реакции ќе има. Мене, многу ми е јасно што ќе предизвика тоа. Мене не ме плаши, не сум ја уплашен. Јас знам дека какво хейтање ќе има. Колку тоа ќе ми биде мене смешно. Јас знам со пар група на луѓе што ќе продискутирам тоа. Меѓутоа, со сите тие видеа и со се чеканот, јас направив едно социјално обществено истражување како луѓето реагираат на различни работи кои ќе ги пласираш на еден различен начин, сметајќи дека го имам правото заради тоа што сум уметник да го направам истото. Пред се уметник. Така. Би рекла. Јас сум артист. Мислам, тој што ме познава знае дека сум артист. Ти си артист и не знам, рековме вечерва ќе имаме и огледало. Па макар и пред крајот на емисијата, нели како викаш, ти ќе ми покажеш огледало, јас ќе ти покажам огледало. Шубави ти се штиклите. Многу шубави штиклите. И јас моите си. Огледало и дека на прашањето можеш ли да се погледнеш себе си во огледало, ќе се погледнеш и ќе ми одговориш. Е? Ајде. Не го скршиме. Нема да скршиме ништо. Со задоволство да не камера ќе се гледа во огледало. Таму, одличен. Каде, таму? Е. Така, со задоволство и со среќа ќе си се гледам огледалово, заради тоа што се го раскажавме денеска, сум ова што сум и сум на ова место што сум. Сум горд на себе, сум горд на луѓето кои што биле околу мене и се дел од мојот живот и знаат за овие работи. Немам кајање никакво. И напротив, ова што го правам ја сега, би им го предложил на повеќето, бидејќи на крајот од денот сите ќе си легнат со мислата, знаејќи какви се самите пред себе си, колку се чисти или прљави или искрени. А не може да се погледнат во огледало. А не може да се погледнат во огледало. И би ми ја препорачал таа вежба, малку да се гледат во огледало, да си се раскажат самите себе си, да поразговараат сами со себе, бидејќи јас не трпам ништо што е фейк, а живееме во едно фейк општество, помеѓу лажни вредности, лажни морали, лажни норми. Каде што повторно ќе кажам, има деца кои се травмирани од собствените родители, кои одат во црква и се молат на што и да е, а надвор од сето тоа, они ги прават најголемите неморални работи. Мајките спијат со комшиите, татковците со другарките на мајките, ама нивното дете, пошто е, има другачија ориентација или сака да учи некако друго школо, е него ќе го носиме сега на бајање или ќе го избркаме. Да. Не е окей. Okay. Може да го спуштиш сега гледалото. Само да не ни падне. Не. На крајот. Зар дојдовме? Дојдов. И повеќе смо тоа што требаше да траеме. Можеме ние да траеме, да се бајле, ама толку е времето. Па, не беше може и гледачи да уклучим у живе. Да биде уште поинтересно. Се надевам дека тоа што во моментот го правиш на еден тебе, те прави среќен и исполнет. Здравје Боже, ќе биде уште подобро, нели? Со нов концепт и нови идеи кои што ги имаш за тоа како треба да се третира модата. Денес, како телевизиско лице, знаеш да чепнеш, би рекла, и каде што треба и каде што не треба, но од она што нема го гледам, каде не треба. Но од она што го гледам, убаво се носиш со тоа што се условно последици на твоите коментари, затоа што вистински стоиш за тоа што го зборуваш, тоа го мислиш и секогаш имаш аргумент повеќе во својата самоодбрана, да кажеш. Така. Но каде се гледаш во иднина? Прво, да се вратиме малку, ќе гледам да го скратам времето. Оваа шанса што сега јас ја имам со медиумот телевизија, јас имам телевизиско искуство огромно, јас сум 16 години на телевизија. Меѓутоа, одговорноста што ја имаш, кога се обрекаш на една голема група на луѓе, како треба да се представиш и дека не можеш тука да бидеш ти фолирант или не можеш да бидеш
квази гостин, заради тоа што не сум таков човек. Сакам да се представам таков кој што сум и сакам тоа што ќе го кажам да го аргументирам. Прво ми доаѓа одлична работата тука у 1ТВ и мојот ангажман заради тоа што се повеќе ангажмани кои се исклучително креативни и може мојот креативен раст да продолжи, за да не ми проработи деструкцијата. Нели? Таа тука си е дел од мене. Меѓутоа, некако се осекам многу лесното, се осекам креативно и најдобро е што се осекам дека учам нови работи. Спознавам нови работи, нови луѓе, нови нешта. Да, учиш што е телевизија. И има многу споделување. А јас најдобро функционирам и деструкцијата кај мене не работи кога има систем на споделување. Баш кај јас сум првпат во животот во колектив во кој што треба да споделувам. Имам колеги. Јас секогаш сум бил газда. А сега јас имам неколку луѓе што се предпоставени. Меѓутоа тоа никако не ме оптеретува, напротив, тоа многу повеќе ми дава волја и сила да го дадам најдоброто од себе и да им објаснам на гледачите и на луѓето зошто го правам тоа. Некој ќе рече дека е тоа хејтање. Не е тоа хејтање. Критика и хејтање е различна работа. И евентуално, ако ме слушаат тоа што го зборувам во тој мој сегмент и во тој мој сектор, ќе сватат зошто сум во право. И гледам и некои луѓе дека веќе ги пратат и ги слушаат моите совети, бидејќи јас не сакам да зборувам на памет. Јас тоа што ќе го кажам, стојам за тоа. И ако кажам дека нешто со нешто не е добро, не слушајте, нека не ви одекнува ушите дека само вика, не е добро, не е добро. Него размислете зошто сум го рекал тоа. Зашто само тогаш ќе има добар производ. И каде се гледаш у иднина? Каде се гледам у иднина? Па има една кукичка на море, ама тоа е на малку подалечна иднина. Тоа не е блиска иднина. Не е ништо нити големо, нити луксузно, нити... Само е мирно. Што е, да, само е совршено мирно. Во мојот живот влегле премногу луѓе со секакви енергии, кои од нив земале моја енергија, кои од нив дале. Се гледам во таа кукичка што има поглед на море, со личност која што сакам да биде до мене, како можам со саати да ќутам, каде што никој нема пристап, освен ако јас не сакам да допре некој до мене, и каде што можам да го проаѓам времето, освен со една особа, со сите мои драги луѓе што се бројат на прсти. Убаво го кажа. И ке садам ориз. Од истиот ориз ке јадам, заради тоа што не мислам дека на човекот му треба многу. Затоа што само ориз и јадеш. Се гледа по мене. Така да, само реализацијата е еден степен на еволуција. Значи, кој ќе пройдеш све, кој ќе заработиш многу, кој ќе потрошиш многу, кој ќе паднеш неколку пати, кој ќе ги имаш сите овие искуства, на крајот од денот или во иднината сакаш само еден спокој, еден мир, и една љубов која што е многу искрена, како од пријатели, така од партнер. Искрена и чиста. Се така. Кажеш ли поради нешто? Апсолутно поради ништо. Апсолутно поради ништо. Може би се кажам, ако сум повредил некого, кога мислам сум повредил, не мислам на луѓе, зашто сум ги скритикувал што и како облекле. Тие не... Да, зборуваме за емоции. Зборувам за емоции, зборувам за луѓе кои ми биле близки. Има луѓе кои ги имам повредено. Несвесно, има луѓе кои ги имам повредено свесно. Сум се извинил на сите. На кој лично, на кој... Зависи каков бил пристапот. Се кајам што сум повредил некого. Тоа да. А за себе, за ова све што зборувавме, апсолутно не и ми е драго, заради тоа што да не беше се тоа што го раскажавме позади мене, немаше да сум тука и немаше да сум среќен. Никогаш не мислев дека ќе бидеме колеги, затоа што знам дека никогаш немаше да знам да правам коса некому или да шминкам, затоа што не знам, тоа си го правил секогаш ти за мене. Сега го правиш повторно и згорана се сме колеги. Драго ми е што повторно можам да те видам среќен и се надевам и вечерва отворен и искрен како
и секогаш и онака како што и јас лично ја сум, ме познаваш, го праѓаме времето тука во телевизијата, не само ние, и во голем колектив, и сите ме гледаат каков сум, дека сум брутално искрен, дека сум многу транспарентен, дека сум многу јасен, дека не сум никаков мистичен лик. За све ова за што зборувавме, секој може да дојде и да има храброст, не да го збори околу мене или меѓу себе и да ме праша и на секој ќе му го одговорам искрено и автентично. И целта на моето седнување тука беше да им го раскажам на сите и на гледачите. Што значи да паднеш, да станеш? Така да е, и аман, да аманте, да еве ви е приказката да и престанете да ми зборите зад грб што е, како е, дали сум правил ова, дали ово или оно, или од небо, од земја, од како и да е, еве ви е приказката и аманте, више нити сум мистичен лик, нити сум со рогови на глава. По потреба аватар. Нити што е да е по потреба така аватар. Е. Така е. Добро, оно што е за мене заклучок на се е дека тебе реално искреноста те прави уште посилен. Да, да. Ти да. Благодарам на таа искреност и за вечерва. Ке се надевам ке се гледаме вака пред камера во една прилика, ама за други работи. Ке ти се заблагодарам на поканата, ке кажам пред се, ке ти се заблагодарам на твојата проценка дека треба да седнам на оваа столица, што не е за секого дефинитивно. А ке се заблагодарам на што успеа да во компромис со мене да го извадиш се тоа од себе. Повторно, тоа се должи на тој поглед, женски. Што си човек и што го извади ова од мене на еден најдобар начин, што веројатно ако се вратиме на темата терет, веројатно некажувањето на све ова може би ми бил најголемиот терет. Ти благодарам што си имнав еден голем терет од себе. Ти благодарам и тебе. Вам почитувани ви благодарам на вниманието и се гледаме повторно за 7 дена. До тогаш довидување.